Почитувана председателке на Сојузот на стопанските комори, почитувани председатели на коморите при Сојузот на стопанските комори, почитувани деловни луѓе, почитувани амбасадори овде присутни, вашето присуство за нас како влада овде значи почит и поддршка на стопанството. Почитувани министри, директори овде присутни, гледам неколку и од директорите како управа за приходи и другите овде присутни. Мене ми е драго што денеска сме присутни на една традиционална организација на Сојузот на стопански комори, која што беше прекината веројатно заради политичката криза во нашата земја и сега се возобновува во духот на она кое што е потреба и очекување на деловната заедница од сервисните услуги на владата на Република Македонија. Сакам денеска пред вас да истакнам дека определба на новата влада е нејзино постоење и екзистирање да биде сервис на граѓаните, но да биде и сервис на деловните луѓе. Наша задача и очекување е да правите вие профит повеќе, а со тоа да си ги плаќате давачките кон државата и да отварате работни места за нашите граѓани. Истовремено ја очекуваме солидарност од деловните луѓе, за да навистина правиме солидарно и спокојно среќно општество во кое што сите ќе живееме. Јас верувам дека деловните луѓе сакаат среќни работници, сите заедно сакаме среќни граѓани и солидарноста внатре ќе биде повеќе овозможена во секој еден систем како што се и бизнис единките во државата или приватните предпријатија, само ако навистина успееме да направиме една убава кохезија помеѓу работниците, капитал секторот и власта која што постои да биде сервис на сите претходно споменати заедно. Јас сакам прво да напоменам дека деловната заедница практично ги чувствува потребите секојдневно и може да биде навистина одличен партнер на извршната власт во спроведувањето на своите владини програми, стратегии, економски политики и мерки. Денеска сме овде дојдени сите да слушаме и да учиме од вас. Сакаме да ги слушнеме внимателно сите укажувања кои што вие секојдневно ги чувствувате, кои што секојдневно практично со нив се соочувате и навистина имате дури практични идеја како да тие на најлесен начин бидат решени. Наша севкупна претпоставка е дека во Република Македонија има огромна даночна евазија. И тоа е вашата нелојална конкуренција. Членовите на коморите, вклучително и на оваа Сојузот на стопанските комори на Македонија, се познати фирми во Македонија, честни луѓе кои што работат овде, очекуваат овде да го растат својот капитал и да ја прошируваат секако и својата дејност, но истовремено бараат поддршка од државата во делот на разбирањето на неколкукратни аспекти поврзани со нивното работење. Еден од тие аспекти, како што спомна председателката на Сојузот на стопанските комори, е отстранувањето на нелојалната конкуренција, нешто кое што е особен интерес и на државата, верувам и на деловната заедница. Стоиме целосно на располагање, на вистина, да ги воспоставиме механизмите, да сите бидат еднакви на пазарот, директно се борат, секој со своите капацитети и памет и во една лојална конкуренција овозможат еднаков третман и напредок за сите. Стоиме на располагање заради тоа што предпоставка наша е дека до 30% е даночната евазија на данокот на додадена вредност. Тоа е данокот кој што најмногу полни буџетот и данокот преку кој што најмногу можеме да возвратиме помош и кон деловната заедница. Да не зборувам за персоналниот данок, да не зборувам за придонесите кои што влегуваат во државата, да не зборувам за данокот на добивка или слично. Она кое што исто така представува наш заеднички интерес е менаџментот со инспекцијските служби. Беше многу долго време актуелна тема на која што верувам дека сите заедно ќе посветиме внимание. Наша цел секако една од примарните е да си ги наплатиме даноците. Државата, ако ги наплати своите приходи, тогаш ќе може да ги извршува своите функции и да придонесе кон посреќно општество и општество еднакво за сите. Но, знаејќи го ова, навистина ќе ни треба поддршка од деловната заедница да се разбереме. Наша интенција е, заедно со промена на структурите и преземањето на одговорноста на сите институции, е првата контрола да биде предупредувачка. Значи, да не дојде инспекторот со намера да казни. Не е задачата таа. Никој не сака да не си ги плати давачките према државата. Биват грешки, се случуваат одредени пропусти или слично,
но при повторањето треба да знаеме дека казната ќе ја има. Заради тоа што ако се укаже, се даде рок од 30 дена да се отстрани грешката и таа да се плати реално како што треба према државата без да има казни, секако верувам дека сите ќе конвергираме кон совесното работење, заради тоа што навистина сите ресурси кои што ги собираме како влада сакаме да бидат насочени меѓу другото во еден значаен сегмент кон поддршка на стопанството. Убедени сме дека ако стопанството е стрекно, расте и се развива, ќе не ја биде и државата. Од тука и механизмите кои што заедно ги градиме како економски политики, сме уверени дека ќе бидат најисправни ако ги следиме токму вашите укажувања, токму и од овој аспект. Затоа, токму и на оваа проблематика, јас очекувам навистина добра соработка. Има една предност во владата, имаме доста практичари. Подпредседателот на владата доаѓа од деловната заедница, да, од друга комора е, но представник е на сите комори. Се надевам во иднина и ова комора ќе има свој представник и така натаму. Јас лично споделувам искуство дека ни од помош на сите, кои што доаѓаме исклучиво од политиката, да буквално непрактично едуцира што во суштина значи проблематиката на бизнисот, на деловните луѓе со кои што секојдневно се соочуваат, и вградени сме сите да учиме токму од тој дел како можеме на вистина и на вистински начин да помогнеме. Веројатно јас сум првиот премиер во Македонија кој што доаѓа од деловната заедница, водев комерцијален дел на приватни семејни компании со 820 вработени и апсолутно ми е јасна секоја мака и можност со која што деловните луѓе се среќаваат. Ќе го искористам и тоа искуство заедно со сите ваши согледувања, заедно со искуството на сите министри, да ги отстраниме сите слабости и административни кои што постојат, но истовремено и да го унапредиме севкупниот дел на развој на стопанството. Ова што сакам денеска да го соопштам овде, а во многу блиска иднина ќе биде наша реалност, ние донесовме одлуки и веќе во предлог ребалансот на буџетот вградивме финансиски значителни средства, за да можеме, еве, во прва прилика, ова е првата прилика, да соопштиме дека државата во делот на привлекувањето на инвестициите ги изедначува условите на странските инвеститори со домашните инвеститори. Тоа значи оваа влада продолжува со политиките на поддршки на привлекување на странски инвестиции. Новината е што условите ќе важат и за домашните инвеститори. Знаете дека насоката на привлекување на странските инвеститори досега беше доминантно насочена кон гринфилд инвестициите со одредено проширување на браунфилд инвестициите. Гринфилд инвестициите се на вистина трајна придобивка за Република Македонија, заради тоа што почнуваат од нула, од темел, уште при самата градба создаваат бруто домашен производ и е од драгоцена вредност и важност за државата. Условите кои што беа за странските инвестиции, голем дел ги знаете, јас ќе ги спомнам, за да знаете дека ќе важат и за домашните инвеститори. Веројатно и подпредседателот на владата за економски прашања, можеби и другите министри од економските ресори ќе дадат свој осврт овде, но јас генерално ќе кажам. Странска инвестиција која што доаѓаше во Македонија имаше можност да добие ослободување од персонален данок 5 години, за некои инвестиции 10 години, ослободување од данок на добивка, и државата на оваа работа гледала дека ослободува од нешто кое што и така го немало во буџетот. Значи инвестицијата не постоела, немало работни места, немало добивка. И најлесно било тоа да го овозможи, очекувајќи после 5 или 10 години да се ги добие овие приходи. Давала директна поддршка за инфраструктурата, директна поддршка околу локациите, пример 0,20 евроценти од метар квадратен, во Тирзовите и во другите индустријски зони, со 99 години закуп, со право на продолжување, или почетна цена од 1 евро, со привилегирани услови, како посебни услови, со одлука на влада, да може навистина да се купи ефтино земјиште. И она кое што беше многу дискутирано во јавноста, директната државна помош во пари. Таа била врзана во делот на вкупниот број на работни места. Влеговме внатре и видовме дека мерките кои што претходната влада ги давала во одреден момент биле злоупотребени, во одреден момент дале свој ефект.
И јас сум човек кој што го признава и го прифаќа сето тоа што било добро, дај да учиме од него, да го надоградиме и да го подобриме. Но тоа што било слабост, да го отклониме, за да можеме тие ресурси да ги искористиме таму кај што навистина се потребни. Директната државна помош, изразена во илјадници евра, некаде и во милиони евра, ќе биде овозможена од неколку критериуми. Вкупен број на нови работни места, поврзано со домашните компании во делот на купување или добивање на ресурси како влезен инпут во компаниите, сировини, репроматеријали, услуги или слично, колку ќе бидат поголеми, толку ќе биде и државната помош поголема. Тоа го правиме заради подршка на домашното стопанство, кој што создава трајни вредности овде, и од неколку други критериуми, ќе кажам само уште еден, за окруженоста со еколошки проекти. Тоа значи, ако има поголем број на работни места, поголема поврзаност со домашните компании, во делот на соработката, за окруженост во еколошките проекти и други критериуми, директната државна помош ќе биде уште поголема. Во ребалансот на буџетот за прв пат во Македонија е отворена D6 програма, наспроти D5 програмата за поддршка на странски компании, каде што предвидовме први средства за поддршка на домашното стопанство. Во едначените услови, значи еднаков третман на сите. Се надевам дека тие воедначени услови ќе бидат и во делот на административните или бирократски постапки кои што досега беа различни. Привилегирани беа поприлично за странските компании, а не беа соодветни за домашните. Наша цел е и тука да имаме комплетно воедначување. Сакам истовремено да повикам деловната заедница во имплементирање на неколку други важни политики за Република Македонија, верувам и за вас. Ние во овој буџет ја предвидовме и младинската гаранција. Конечна цел е трајни работни места на младите, нивно до образување или тренинг на самите млади. Се соочувате сигурно веќе со недостаток на квалитетна работна сила. Наша цел е да го спречиме ова празнење на мозоци надвор од државата, заради тоа што секој млад човек во Македонија, државата ја чини околу $100,000 до негово високо образование. Финансираме преку буџетот, помагајќи го образовниот процес, $100,000 просечно по млад човек со завршено високо образование, како ќе заврши, ја напушта државата и неговите квалификации, барем теоретски, ги користат други земји. Наша цел е да ги задржиме овде. Како ја бараме поддршката од вас? Да бидете малку похрабри во делот на обезбедувањето на нови работни места, за кои што државата ќе плаќа пари. Младинската гаранција значи државата да финансира во одреден период директно пари за бруто плати на млади луѓе кои што завршиле образование и се подготвени да се пуштат во тренинг или во своје трајно вработување. За бизнис заедницата тоа ќе значи бесплатно практично подготвување на овие млади луѓе кои што теоретски се обучени, со намера, ако вредат на вистина и се подготвени и трајно да ги задржите, ама истовремено ќе нема да имате трошоци околу нив, а ќе можете на вистина да искористите дел од потенцијалот кој што младите луѓе го носат. На крајот конечна цел ќе биде луѓето да не останат овде. Младите да останат овде и да планират своји семејства и деца токму овде во Македонија. Определивме многу квалитетни средства за оваа работа, кои што во најголем сегмент сакаме да ги имплементираме преку бизнис заедницата, односно преку приватните компании во Македонија. Вкупно бројката е 500 милиони денари, тоа е некаде 8,8 милиони евра, кои што пари треба да дојдат директно до приватните компании. Изборувам за бројка до крајот на годината. Тоа се само уште неколку месеци. Ако тоа го мултиплицирате пута 4 од прилика или пута 3 за наредната година, бројките ќе бидат навистина огромни, се со конечна цел да го растеретиме во делот на трошковна структура стопанството, да го решиме проблемот со млади кои што немаат ниту ден практично искуство и да останат овде, а генерално да ја постигнеме политиката за празнење на млади луѓе надвор од државата. Затоа повикувам овде да на соработка, заради тоа што само еден мал дел од овие пари ќе одат кај универзитетите заради доедукација, другиот дел, најголем дел ќе одат во бизнис заедницата. Ние сакаме да направите добри понуди, заради тоа што не сакаме младите луѓе да барат работни места само во администрацијата. Од и таму може да стекнат практична едукација. Но тоа не е трајно, не е добро. Јавната администрација како е многу голема во Република Македонија и имаме намера да ја намалиме,
се со конечна цел да бизнис заедницата има повеќе ресурси во делот на својата поддршка. Кога зборувам за намалување на јавната администрација, овде исто така ќе побараме и од вас поддршка за идните стратегии и планови на владата на Република Македонија. Ќе бидеме подготвени исто така за сите оние кои што ќе дадат понуда за веќе вработени луѓе во јавната администрација, понуда за соодветни плати, државата во одреден период да ги субституира тие плати. Се со цел да водиме грижа за вработените, да не ги изгубат работните места, но тие да останат во трајниот реален сектор каде што ќе продуцираат додадени вредности и за државата, но и за компаниите. И другите видови на политики за кои што се залагаме, ќе бараме разбирање од вас. Деловен човек сум, доаѓам, имам поддршка од деловни луѓе во владата, имам генерално деловно ориентирана влада, заради тоа што ние веруваме дека ќе расте и бруто домашниот производ и економскиот квалитет на живот во Македонија, ако бизнисите во Македонија одат напред. Нема друга филозофија. Таа е филозофијата во целиот свет. Но ве замолувам и апелирам на солидарност во општеството. Ќе тргнат проекти како минимална плата. Ќе тргнат проекти како просечна плата. Тоа се нашите сограѓани и нашите граѓани, а истовремено тоа се вашите работници. Знам дека сакате срекни и мотивирани работници. Солидарноста е важна работа во делот на распределбата на севкупниот профит. Барам да го отворите срцето и навистина се трудите да имате што поголем профит, но да колку што може повеќе споделите со работниците. Знаете дека добро мотивирани работници даваат зголемена продуктивност во севкупното производство. Државата ќе ве следи со сите финансии, поддршки и фондови, за да не на ваша сметка биде и минимална плата, и просечна плата, и сето она што ќе значи зголемен стандард. Но истовремено знаете зголемена потрошувачка моќ на вработените, значи и поголем промет на вашите производи. Сето тоа е поврзано. Барам да имате разбирање и соработка со власта во функција на солидарно општество, срекно општество во кое што сите би живееле. Само ќе го напоменам моментот, доаѓам од богато семејство, имам можности како луѓе од побогатата класа во Македонија. Не сум среќен на третиот пат кога другарот не доаѓа на кафе или на ручекот и не може да го плати кафето и ручекот. 2 пати го плаќам јас, третиот пат не доаѓа, оти редот е негов. Го кажувам моментот кога треба да го почувствуваме делот на солидарниот аспект на сите, ние што имаме повеќе или го застапуваме бизнис или капиталот наспроти оние кои што дават сериозен придонес во неговата профитабилност. Сите политики кои што ќе ги негуваме ќе бидат во поддршка на стопанството. За нас домашното стопанство, дури и странска компанија што регистрирала фирма овде, ако профитот остане овде, ако го реинвестира профитот, ако знае да го сподели профитот со работната сила и со условите подобрување на работа, исклучително тоа ќе го почитуваме и ќе го поддржиме. Денеска отворено зборувам заради тоа што ќе насториме се во поддршка и ќе најдеме и пари во буџетот. И ќе унапредиме севкупната поддршка и преку Македонската банка за поддршка на развојот. Ќе го разработиме моделот и на Екзим банката која што ја знаеме порано за поддршка на извозот. Ќе разработиме мал милион модели. За возврат барам само солидарност со работниците, кои што се ваши работници, тоа се наши граѓани, заради тоа што убеден сум во мултиплицирачките ефекти кои што ќе ги донесат за сите во општеството. Денес овој работен доручек во присуство на можеби цела влада е овде. Како што ги гледам, буквално скоро цела влада е овде. Ние сме овде да слушнеме, материјалите ни си при рака, сите овие стотини мерки добро разработени, лично ги прочитав, и те како се одлични мерки од кои што можеме да учиме и во делот на фискалната политика, и во делот на отклонување на административните бариери, и во делот на транспортот, и во делот на земјоделието, и во делот на туризмот, сите делови кои што комората ги има разработено. Јас сум среќен што имаме вака подготвени комори кои што можат во многу да бидат од помош на нашата држава. Посакувам пријатен доручек и претпоставам ако има повеќе говоранции да почнеме со доручекот и да продолжи заради тоа што па непријатно е храната да стои пред сите нас. Фала многу за вниманието со кое што ме следат.